Почитуван заменик председател на владата господин Битики, почитуван заменик председател на владата господин Николовски, почитуван министер Спасовски, почитувани градоначалници, медиуми, гости, домакини. Ми представува особено задоволство што денес сите имаме можност да присуствуваме на свечиното отварање на овој прекрасен објект, кој што е еден од 57-те подпроекти финансирани преку проектот за локална и регионална конкурентност, кој представува еден од водичките проекти за развој на туризмот во државата. Преку нашиот проект, како што веќе напоменав, се финансирани 57 проекти на различни типови на корисници, општини, приватен и невладин сектор, и со нив успеавме да го зголемиме учеството на туризмот во локалниот регионален развој преку инвестиции во инфраструктурни проекти, преку инвестиции за подобрување на сместувачките и на угостителските капацитети, преку инвестиции за подобрување на туристичката понуда, како со активности, така и со нудење на нашата богата еногастрономска култура и секако за градење на капацитетите на вработените во секторот туризам. Како што веќе и градоначалникот напомена, овој проект е подпроект е финансиран со средства од Европската унија во износ од 18 милиони евра, учество на владата на Република Северна Македонија во износ од 3,2 милиони евра. Овој успешен проект се спроведува преку кабинетот на заменик председателот на владата задолжен за економски прашања, координација со економски ресори и инвестиции господинот Фатмир Бетики, а како администратор на целиот проект се јавува Светска банка. Проектот Крива Паланка, источна порта кон Европа, фестивалска туристичка дестинација, представува и ќе представува не само добробит за локалното население, туку придобивките од овој убав објект, реновиран, реконструиран и унапреден со нови содржини, ќе го почувствуваат и туристите кои што се во голем број напоминување низ према граничниот премин тука во близина кон Бугарија и се со цел за да ги задржиме, да престојуваат малку подобро, повеќе во овој прекрасен град преку организација на многу културни уметнички настапи со кои што изобилува Крива Паланка и околината. На крајот би сакала да се заблагодарам на целокупниот тим кој работеше во спроведувањето на овој подпроект, на колегите од проектната единица, на представниците од општината, на изведувачите, надзорот и секако на поддршката која што имаме од кабинетот на заменик председателот Битики и делегацијата на Европска унија. Ви благодарам.